Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Калливи вирчиња. Денес е врнежливо, затоа Пепа и Џорџ не можат да си играат надвор. Тато, престана да врне. Може да си играме надвор? Ха-ха, секако. Ајде, трчајте. Пепа сака да скока во калливи вирчиња. Сакам калливи вирчиња. Пепа, ако скокаш во калливи вирчиња, мора да ги носиш чизмите. Извини, мамо. И Џорџ сака да скока во калливи вирчиња. Џорџ, ако скокаш во калливи вирчиња, мора да ги носиш чизмите. Пепа сака да се грижи за своето помало братче Џорџ. Џорџ, ајде да најдеме уште вирчиња. Пепа и Џорџ многу се забавуваат. Пепа најде мало вирче. Џорџ најде големо вирче. Види, Џорџ, ене еден навистина голем вир. Џорџ сака прв да скокне во големиот вир. Застани, Џорџ! Мора да проверам дали е безбедно за тебе. Добро, безбедно е. Извини, Џорџ, тоа е само кал. Пепа и Џорџ многу сакаат да скокаат во калливи вирчиња. Ајде, Џорџ, да одиме да му покажеме на тато. О, Господе! Тато, тато, погоди што правевме? Да размислам. Гледавте телевизија? Не, не, тато. Да не се бањавте? Не. А, знам. Сте скокале во калливи вирчиња. Да, да, тато. Скокавме во калливи вирчиња. Хо-хо-хо, и видете каква беља сте направиле. Оу. О, добро, сепак е само кал. Ајде бргу да го исчистиме, мама да не го види нередот. Тато, кога ќе исчистиме, дали ќе дојдете ти и мама да си играте со нас? Да, можеме заедно да си играме во градината. Пепа и Џорџ ги носат чизмите. Мама и тато ги носат своите чизми. Пепа сака да скока во калливите вирчиња. Сите сакаат да скокаат во калливите вирчиња. О, тато прасе, види колку си извалкан. Тоа е само кал.